Во пресрет на Великденскиот пост за православните христијани во тек се трите подготвителни седмици. Овој период опфаќа 4 неделни дена, определени врз евангелиски четива, како недела на Митарот и Фарисејот, недела на блудниот син, недела месопусна и недела сиропусна, чија цел е со химнографијата да се подготват христијаните за престојниот пост. Православната црква премудро ги устроила и подготвителните недели на постот, бидејќи Великденскиот пост е еден голем подвиг на себеочистување од страстите и на подготовка за најголемиот христијански празник Великден, па затоа пред тоа и му предходат подготвителни недели. Тоа се три подготвителни недели кои што имаат свое значење и своја суштина. Значи, едната не учи на смирение, другата на себеосвестување и покаяние, третата недела не поучува на делателна љубов кон ближниот, значи оваа сиропусната, и последната недела, денот, значи пред да започне постот, не поучува на простување. И веќе наредниот ден, после прочка, започнуваат големиот 40-дневен Великденски пост. За време на Великиот пост, верниците го ограничуваат внесувањето на храна, конзумираат растителни производи кои се приготвуваат без употреба на масло. Месото, млечните производи и виното не се користат во исхраната. Оваа година посто започнува на 14. март во понеделник, и според типикот кој што сме го примиле, според ерусалимскиот типик, кој што е овде во нашава поместна црква во употреба, се пости на следниот начин, значи од понеделник до петок без зејтин, сабота и недела се пости на масло, а на благовештение и цветници се јаде и риба, и зејтин се јаде и во сите оние празници што се обележани во календарчето со црно крвче, кои што се наоѓа, значи, во текот на постот. А под постење без зејтин, значи, или под пост без зејтин, подразбираме јадење на растителна храна на која што нема да се додава масло. Значи, тука во растителна храна спаѓаат и сите сурови производи, како сите сурови природни плодови, како што се оревите, лешниците, бадемите и така натаму. Сето тоа кај нашиот народ постои обичај да го смета дека не е благословено да се јаде во строг пост. Правилото на постот не е облигативно за сите и во секоја состојба, туку секој православен христијанин во консултација со својот духовник, со својот парохиски свештени, според неговата здравствена, психофизичка состојба, да кажеме според неговата и физичка и духовна кондиција, ќе му се одреди, значи, точното и прецизно правило на и начин на пост. Во овој пост црквата ги повикува своите чеда на засилено покаяние и молитва, очистување на умот, срцата, душите и телата и творење на добри дела во подвигот на љубовта. Постот е пред се послушно со љубов кон црквата и представува и средство, лековито кое не лекува од страстите, ни помага да се излекуваме од страстите. Тоа е суштината на телесниот пост, но телесниот пост треба да биде придружен со духовниот пост. А што е духовниот пост? Значи, во текот на Великденскиот пост, освен телесниот пост, ќе треба и да се исповедаме пред свештеник за гревовите, да извршуваме молитвено правило, според силите да доаѓаме на богослужба и да се воздржуваме особено од сите страсти и гревови. Најголемиот христијански празник, посветен на Христовото воскресение, Великден, оваа година ќе се прослави на 1 мај.